Радовишина и блиските се простија од 24-годишната Викторија Николова, чие што поминување на пешачки премин на булеварот Партизански одреди во Скопје заврши кобно. 22-годишниот Јордан Ѓоргиев, кој беше задволанот во возилото кое ја прегази, веќе е во притвор, но неговите адвокати најавуваат жалба. Момчето на починатата Викторија, која беше со неа на пешачкиот премин, помина со лесни повреди, но тешки трауми. Неговиот татко на социјалните мрежи најави правна битка. Има ли цена убиството на Викторија и обидот за убиство на мојот син? Правната битка доправа почнува и позади нас веќе стои целата македонска јавност. Телевизија 24 го контактираше адвокатскиот тим на Ѓоргиев, а утаму ни кажа дека се подготвува жалба и дека ќе бараат поблага мерка од притворот во Шутка. Аргументите би биле дека нема да го повтори делото бидејќи му е одземена возачката дозвола, но и дека нема да влие врз сведоците на сообраќајката бидејќи тие веќе имаат дадено исказ. Адвокатот Душко Јанковик, откако судијата во кривичниот суд му одреди мерка притвор на момчето во време траење од 30 дена, синоќа заедно он изјави дека момчето признало вина и сакало, но вели дека не возел повеќе од 50 км на час, а со самото тоа што не биле активирани воздушните перничиња, укажувала на тоа дека не возел со екстремно голема брзина. Се каеше денеска и пред исказот во обвинителството и тука кај истражниот судија. И то, самото тоа му е веќе до животна казна, ако ме разбирате, само по себе он кога ќе легне секоја вечер наредни, не знам, 50-60 години, таа стика ќе му излага пред очи. Пошто ова не е посакувано дело, ова не е нешто што се прави с умисла, ова е нешто, баш е таква случка која што може секому од нас кој што оди на работа наутро, не дај Боже, на враќање да му се случи. Над 100 лица на годишно ниво го губат животот во сообраќајни несреки. Граѓаните ги прашавме дали се чувствуваат безбедно на улиците. Многу лошо возат тука во Скопје. Значи, на најниска култура е сообраќајот во Македонија, право да ви кажам. Не е баш безбедно, многу брзо возат. Па не би рекол, али тука не е вина само, да речеме, кај возачите или тука истовремено вина и на пешаците и на возачите. Нема безбедност. Некне се случи оно, и кој ќе видиш, шоферите не внимават обшто. Доколку во град се вози 50 км на час, како што е и пропишано, што и да ви излета додека возите, има шанса да се закочи и да се избегне инцидент. Без разлика дали улиците се празни или полни, велат од Републичкиот совет за безбедност во сопраќајот на патиштата. И да е празна улицата, вие сепак, возете 50 км на час. Сообраќајот е наука, некој тоа го размислува. Има и зошто е од 60 км кои предходно беа пропишани и намалени на 50, бидејќи за пирачкиот праг на неколку метри поголем за само 10 км на час доколку возите брзо. Оттаму и апелот. Сообраќајна култура, лична етика. Ако вие ги почитувате, јас ги почитувам во сообраќајот, ние нема да имаме никакви жртви. Само минатата година над 100.000 казни се изречени за возење со брзина над дозволената. Токму ова раскрсница зад мене на булеварот Партизански одреди што ја чинеше живот 24-годишната Викторија, е едно од најпрометните раскрсници во главниот град. Ова не е прв случај тука да се вози со брзина над дозволеното, а сите статистики укажуваат дека најчесто сообраќајните несреки со смртни последици се токму поради пребрзото возење по улиците.